Нашата блокада во моментот има име и презиме. Тоа е ВМРО-ДПМН и пратениците на ВМРО-ДПМН кои што решија свесно за политичка одлука да ја блокираат својата држава во понатамошниот тек на преговорите. Процесот на скринингот ќе заврши во првата недела од декември. Ние ги подготвуваме и ќе ги испратиме оние патокази кои што ни се обврска од крајот на скринингот во првиот кластер и понатаму тука ќе застанеме доколку не се завршат уставните измени. А бидејќи во моментот тоа нема изглед да се случи, треба да очекуваме застанување. Но ние не се откажуваме од тоа. Не се откажуваме до последниот ден на мандатот на овој собранински состав да разговараме и да ги убедуваме колегите од ВМРО-ДПМН да не ја блокираат собствената држава, да не влезат во еден вртлок, во еден тунел, во кој што веќе еднаш не имаат днесено 2008 година, и да соберат сила, да заедно го направиме овој потек, и одговорноста ќе биде заедничка, но и поените за да докажат на дело дека на вистина се за Европска унија ќе бидат заеднички.